Денеска во Националната установа Центар за култура Бели Мугри беше отворена ликовната изложба на Армаган Куџаарслан, ликовен уметник од Турција, во рамки на меѓународна соработка со Кочанскиот центар за култура Бели Мугри. Изложбата ја отвори директорката Александра Димитрова, која конкретно зборуваше за 10-те изложени уметнички дела изработени од авторот. Станува збор за изложба која што е во соработка со Турција, значи, првичната соработка е во преземање на изложби во делот на ликовно-галериската дејност, каде што во соработка со центарот за, односно Домот за култура од Кавадарци, дојдовме на идеја да оваа изложба биде представена и пред кочанската публика, значи пред љубителите на ликовната уметност. Станува збор за авторката Армаган Гукче-Арслан, која што е доктор по уметност и која што професионално работи и го пренесува своето знаење и на Националниот универзитет во Истанбул. Со оваа изложба завршуваат и проектите за преземени изложби за оваа календарска година, кои ги организира Центарот за култура Бели Мугри во соработка со центрите за култура во другите општини.